енергетска зависност на европските граѓани од фосилни горива. Неефикасни енергетски планови за правена транзиција. Недоволна моќ во носењето одлуки. Технологијата се повеќе овозможува децентрализирање на енергетскиот систем. Овие проблеми може да ги решиме заедно. Зеленото движење во 70-тите се спротистави на нуклеарната енергија и централизираните енергетски системи. Со нуклеарните централи се управува како со воени бази, а ветерните и соларните централи може да бидат во собственост на заедницата. Владите активно да бараат партнерство со собственици на парцели или згради за проекти за ветерна и соларна енергија. Граѓанските иницијативи може да прераснат во енергетски задруги со потенцијал за воспоставување на алтернативен енергетски систем. Кога локалните проекти за обновлива енергија се во собственост на граѓаните, тие даваат 8 пати по голема вредност за локалната заедница и економијата. Здружете се, бидете активни во вашата заедница. Енергијата во рацете на граѓаните.